По нападот од страна на Русија врз Украина, утрово две македонски семејства побарале помош од нашата амбасада во Киев за да ја напуштат земјата. Ја ние пробуваме на секој да помогнеме. Меѓутоа, знаете дека уште пред повеќе од две недели скочивме со сообщенија, укажувавме на евентуално сложеност и приватна ситуација, меѓутоа, амбасадата работи се додека дозволуваат можностите и условите за работа. И имаме повеќе од дел од нашите што се мапирани, некои пробуваат и да не релативно мал број нови повеќе, меѓутоа упатуваме на тоа што сега е можно, а тоа е да се следат упатствата, да се гледат кај се воените действија и да се бара начин за транспорт према запад.